Почнете од почеток со Бони Сала. Господ воздивна и се натажи во своето срце дека го создаде човекот на земјата. Битие, 6-та глава, 6-ти стих. Повеќето, ако не сите ние, нема да излеземе од животот без барем еднаш да ни биде скршено срцето. Без невозвратена или загубена љубов, уметниците, писателите и музичарите би трагале по материјал. Меѓутоа, може ќе се изненадиш кога ќе чуеш дека Бог, Создателот на небото, земјата и нас, искусил скршено срце. Господ виде колку е голема човековата расипаност на земјата и дека секоја мисла во неговиот памет секогаш е само зло. Вели Битие 6, 5-ти стих. Почнувајќи со Адам и Ева, луѓето одбраа да бидат богови на сопствените животи. Се појавил хаос и Бог одлучил да почне одново со еден праведник на земјата, Ное. Кога мислиш на Бог, дали го замислуваш како некој кој бара да го задоволиме и кој се лути кога нема да го сториме тоа? Бог се лути на злото, затоа што знае дека носи смрт, а тој ги создаде луѓето за вечен живот. Но Бог на Библијата сака да посочи кон својата сопствена болка. Тој посегна со таа неверојатна љубов да не откупи од себе си, со дарот на неговиот син Исус. Тука во познатата приказна на потопот го гледаме скршеното срце на еден родител, полн со љубов, кој го сака најдоброто за неговите деца, додека ги гледа како застрануваат. Потоа понуди нов почеток. Го понуди истото во Исус. Следевте еден момент на рефлексија од Бони Сала. Почнете од почеток со Бони Сала.